Православните христијани денеска го празнуваат еден од најголемите зимски празници Свети Никола. Многу семејства овој светец го сметаат за свој домашен заштитник и со домашни служби и обичаи го празнуваат неговиот спомен. Живи и здрави да сме сите, благословени од Бога, прво би рекла, а потоа и од народ, затоа што многу е важно и народот значи да биде тој кој што ќе мисли убаво на луѓето. А ние сме пред се луѓе и мораме да се цениме едни со други, да се почитуваме и да се цениме, а мораме да негуваме човечноста пред се. Празнуваме и работно затоа што мораме и на работа, инаку слава каде што имаат наши познаници, го слават името денес, вечер, ќе ги посетиме, ќе споделиме нивната радост заедно. Уште рано изутринава во храмовите се палеа свеќи и се читаа молитви за здравје, љубов и благосостојба во домовите. Кочанчани, освен на утринска молитва, ги спремаа паричниците и масовно излегоа на пазар, за да ги набават потребните продукти за вечерашната постна трпеза во чест на светецот. За жал има и такви кои велат дека без парицата не им дозволува да ја наполнат трпезата, онака како што ти ја сакаат и онака како што доликува. Од пазарот што сме купили, ќе се најде банани, портокали. Риба. Сега е посно. Синоќ бев во црква, но си панаџија подигнав. Тоа е од старите останало оште. Значи наследувам, татко и мајка ми се од село тамо, Пробиштипско. Јас ја наследи панаџија, викаме ние, панаџија. И бев синоќ во црква, подигна си тоа пање. Синоќ славиме уочи на празникот се славе. Семене вече, да. И многу убаво си поминуваме. За празникот нема пари. Без пари не може ништо и пазарот се гледа дека е празен и не можеш ништо да купиш за пазар. Само најосновни работи еве кој се гледа тоа е да се земе за празникот. А иначе трпезата треба да биде богата, како за овој празник, така за Нова година Божик. Меѓутоа луѓето се останати без пари, без плати, без примања и фактички ништо не функционира. На црква не сум бил, пошто да речеме гледано така кажано од живото, луѓето кога нема да речеме некој волја или друго трето, постои едно разочарување и еве тоа е најобјективно кажано. Со постна трпеза, пријатно расположение и добро друштво, стари и млади вечерва ќе уживаат во заедничките мигови, кои се почеток на сите православни големи верски празници, кои континуирано следуваат во христијанството.